Наплатата за вода во регионот падна на половина. Беспарицата која полека влегува кај сите на некои јавни предпријатија во прашање им ги доведе редовните активности, па дури и платите за наредните месеци. Да, тоа е болката на сите комунални предпријатија во овој период, како што разговараме со другите колеги од другите општини. Значи, комуналното предпријатие, особено овие две недели, која започна кризата, осеќаме доста падната наплата, негде околу 50-60%. За март месец платата ќе обезбедиме, но проблем ќе биде платата за април месец, како што е за платата, така и за тековните обврски, што ги имаме испрема доверителите наши. Во идентична ситуација со наплатата е јавното предпријатие Водовод од Кочани. Наплата е намалена. Тоа е драстично намалена, значи некади имаме пат 6% може да и повеќе во овој момент. Крај на месеце чекаме сега да ги извадиме и новите сметки, да видиме как се понаша населението, мада моја мислење е дека наплата генерално ќе биде намалена, нема да биде како претходните месеци. Единствена мерка што во моментот ја презимаме, значи тонеме по фирмите, поголеми побарување кај што имаме, кај поголеми фирми, доколку имат некое заостанато побарување од 2-3 месеци или нешто слично, евентуално доколку се возможно за да можат да наплатат. Иако новата ситуација беше добро предвидена, во финансиска предпазливост влегува и најголемото јавно предпријатие во регионот, Штипски Исар, каде во сите сегменти од работењето се практикува строга предпазливост. Најверојатно поради стравот од коронавирусот имаме помала наплата како од физичките лица, така и од фирмите. Апел и до физичките лица и до фирмите, редовно да си ги плаќаат сметките, за да можеме и ние редовно да ги плаќаме сметките спрема добувачите на електрична енергија, гориво и така натаму, за да не се наруши нормалното функционирање на ЈПИСАР. Сметките може да си ги наплаќат електронски, оние кои можат, а оние кои не можат граѓани, може да ги информирам дека наплатните центри работат од 7 до 7 часот вечерта, и да го држат оно расстојание од 2 метри насоките од Министерството за здравство. Освен во арендната ситуација, малата наплата е резултат на одлуките на јавното предпријатие да затворат дел од наплатните центри. Во вакви услови наплатата ќе се одвива по електронски пат, така да жителите на општина Карамци не мора да доваѓаат така електронски. Со оваа ситуација се соочуваат сите јавни предпријатија во регионот. Нивната работа не смее да застане, бидејќи освен редовните активности, тие се вклучени и во дезинфекција на општините во заштита од коронавирусот. Затоа и нивните апели се погласни до граѓаните. Потрошеното редовно да си го плаќаат.